На ваков начин нашите граѓани од турската заедница го изразија револтот против навредливите зборови на главниот уредник на телевизија Сител, искажани во интервјуто со лидерот на СДСМ Зоран Заев. Учесниците на протестот се собраа на спонтан начин пред владината зграда. Тие велат дека не е доволно само извинување, туку треба да сноси и одговорност. Тоа изјава ние не можеме да прифатиме, тоа е големо поднижение за турскиот народ во Република Македонија и турскиот народ во целиот свет. Овие протези ќе бидат помасовни. Со извинувањето синоќа, Аллата што не е доволно. Господинот може да нападне поединец, може да именува поединец со таа придавка, но една цела нација, на еден цел народ, апсолутно, нити има право, нити има ингеренција, тоа покажува само нивото, негово лично, на кое ниво е, која му е културата и кој му е резонот. Протестот продолжи пред зградата на телевизија Сител. На собраната група подоцна им се приклучи лидерот на Движењето за национално единство на турците Ердоган Сарач. Тој рече дека не дозволи во еден главен уредник на национален медиум да покаже такво однесување. Не те запознат со содржината на извинувањето, но искажуваме сомнеш дека тоа извинување не е личен став на журналистот, туку тоа е направено под притисок на други центри на моќ во државата. Ние денеска, како критична маса и совез на турците, сме тука за да кажеме дека овој малски кабадаја во никој случај не може да биде предмет на наша обсервација. Но поради позадината, заскривана за тој журналист, сме загрижени заради Република Македонија. Реакции за интервјуто на Латас имаше и од неколку невладини организации во земјава. Агенцијата за аудио и аудиовизуелни услуги побара стручност и еднаков однос за сите поканети гости во дебатни емисии и да не се користат навредливи зборови во концептот на емисијата. Реагираше и Советот за етика во медиумите. Според нив, арогантното однесување и потенцирањето на дискриминаторски речник е неприфатливо во новинарската професија. Здруженијето на новинари на Македонија истакна дека новинарот на ТВ Сител го користел јазикот на омраза и потикнувал дискриминација врз национална основа и, како што велат тие, за новинарите е неприфатливо да го користат овој степен на комуникација со кој штета на новинарската репутација.